Во Крушево денеска се одржа голема екоакција по повод Светскиот ден на животната средина. Акцијата е поддржана од Францускиот институт во Скопје, Амбасадата на Швајцарија и Издруженијето Go Green. Инаку Крушево е еден од најчистите и најзелени градови во Македонија. Токму тоа е еден и од неговите главни адути за привлекување на туристи. Да направиме еден зафат во рамките на кој ќе се отстрани, ќе се очисти цела она пластика која може би некаде застанал. Крушево е еден навистина прекрасен град, еден многу убав град и нема причина да Крушево не зрачи уште повеќе отколку што тоа го прави сега. Се чистеше на локациите кои што најмногу ги посетуваат туристите, како Гумење, Вештачкото езеро, патиштата кон параглайдинг полетувалиштето и слетиштата за параглайдинг. Крушево е навистина зелена дестинација и навистина чиста средина. Односно, сакаме да им прикажеме на оние кои не посетуваат во Крушево, дека Крушево е навистина туристичка дестинација. Во акцијата како крушевченец учествуваше и председателот на МАНУ Таке Фити, кој рече дека за жал еколошката свест во Македонија била на ниско ниво. Требало да се работи на тоа, бидејќи било едно од поглавните барања на ЕУ. Значи, законот е добар, битоа немаме имплементација на законот, спроведување на закон. И знаете, тоа е проблем во сите сфери, со сите закони ние го имаме тој проблем. Спасот е меѓу другото тој мониторинг што ќе уследи од Европската унија од оној момент кога ќе се отвора преговори. По малку балкански менталитет ние можеме да работиме и да постигнуваме извонредни резултати под принуда. Во акцијата учествува и ученици од Крушево. Мислам дека стартуваме во вистинско време кога се гради нивната еколошка свест и нивниот карактер, така да ова е навистина добра активност и дека ќе влијае позитивно на нивната екосвест. Настанот заврши со традиционална храна, подготвена од учениците од Средното општинско училиште Наум на Умовски Борче.